Поскапените енергенси и најавената тешка зима ги загрижуваат граѓаните. Како ќе се помине долгиот зимски период во услови кога државата најавува криза, но не и мерки што ќе се преземат за да се ублажи ударот врз буџетот на граѓаните. Струмичани велат дека најважно им е да се обезбеди огрев и храна, но сметаат дека предстојните месеци нема да се лесни. Па види да ви кажам, лето беше стварно, што викаме ние, не е нашо жешко. А за зимата, како се слушам од по-стари, шо му вика в Фајке таква клима, жешко вика, и рачуни вика и зимата ке е студена. Со дрвата е многу криза. Со дрвата, а еден кубик дрва 50 до 60 евра. Тоа е, не е било никој пат. И јас сум 60 години. И јас сум на дрва се грија. Ама това, како што е, така не е убаво. Струјата е скапа. Струјата е веќе катастрофа. Катастрофа. Како ќе издржи и тај младиот свет сега, тоа е, не знам, тоа е страшна работа. Так, така размислимо, оти тешко ќе е зимата. Многу голем криза. Не знам всичко. Нема, нема, ништо нема. Многу скапо. Кажувото ти 4000 динара бил с кубико. Не знам как ќе правам. Страшна работа. Набавивте ли вие за огрев? Како ќе се греете? Ги плаќаше од шумското дрво, ама не ги носат. Скапо и дава дрвот. Колку се годинава? Црно да ги земат 4000, така не знам таму колку е шумското. И компаниите бараат конкретни мерки за намалување на ценовниот шок од поскапените енергенси. Стопанската комора на Македонија предупредува дека е можно колапс на голем број компанији кои ќе мора да делат откази и да ги затвораат фирмите поради економскиот притисок. Владата вчера објави дека ќе се разгледуваат барањата на стопанството, но не знаат дали и како би можеле да ги поддржат фирмите за време на предстојната криза.